Дупла дневница денеска, затоа е. Почитувани колеги, по втор пат нарушен својот принцип, а вообичаено на отрцани фрази не одговарам, али ево, пошто многу прашања, не знам од каде да почнам. Дали да почнам од почитуваниот колега кој веќе почнува да прети, уште не дошле на власт, што ќе презема. Тоа не е демократски. Или да направиме компаративна анализа како владеел министерот Оливер Спасовски, како владеела Горданчето, да направи некој анализа. Па да бил лош министер, он не би бил толкава мета на напад од опозицијата. Он и премиерот Заев беа двајцата најнапаѓани затоа што е одличен министер. И ако ги читате меѓународните анализи, Македонија има една од најуспешните, ќе ви дадам ако сакате, најуспешните полиции во Југоисточна Европа. Тоа се факти и токму затоа он беше да го... Вие за полициска држава, Боже, сачувај. Фалемдерит.